Продолжува трендот на намалување на бројот на новодијагностицираните и починати од COVID-19, како и процентот на позитивниот тестирани. Според неделниот извештај на Институтот за јавно здравје, во периодот од 21. до 27. декември, тестирани се вкупно 13.123 лица, што е намалување од 15,9% во однос на минатата недела. Регистрирани се 3.372 нови позитивни случаи од 35 градови во државата, со намалување од 26,5% во однос на минатата недела. Најголем дел од регистрираните случаи се уште се од Скопје. Во периодот од 21. до 27. декември, процентот на позитивниот тестирани случаи е 25,7%, што е намалување од 3,6% во однос на минатата недела. Регистрирани се заболени лица во сите возрастни групи. Незастапена е возрастната група на лица на возраст над 60 години, поточно 27%. Подобиените два негативни теста за присуство на вирусот или со употреба на новиот алгоритм, како здравени се водат 4500 лица. Пријавени се 129 смртни случаи од 23 града, 30 помалку или 18,9% во однос на минатата недела. Во однос на возраста 105 лица биле над 60 години, 20 лица на возраст од 50 до 59 години и 4 смртни случаи се пријавени од возрастната група 40 до 49 години.